Kia Seltos го имаше своето деби на европскиот пазар, каде со хибридните погонски групи и дизајн инспириран од електричните модели на марката, ќе цели на самиот врв на сегментот. Втората генерација на овој кросовер, долг 4,4 метри, ќе настапува со мисија да го наследи XCeed, кои заедно со Niro повеќе не можеа да го пополнуваат пазарниот простор меѓу Stonic и Sportage. Најавувајќи нови ветришта за европското работење на Kia, овој модел плени со својот модерен и препознатлив изглед. Широкоградата внатрешност ќе ги задоволи критичарите на неговите претходници во поглед на пространоста и практичноста. На стартот ќе биде понуден со 1,6 литерски турбомотор со 180 коњски сили, а подоцна и со негови хибридни изведби со 154 и 178 коњи, во зависност од тоа дали погонот е само на предните или на сите четири тркала. Карактеристика ќе им биде тоа што, иако не се плагин, ќе можат со струја да напојуваат надворешни уреди. Се очекува цените да стартуваат од околу 35.000 евра.